Председателот Стево Пендаровски е во официјална дводневна историска посета на нашиот сосед Грција. Главна тема на разговор е спроведувањето на договорот од Преспа, но и патот на Македонија кон Европската Унија, кој заглави кај нашиот друг сосед Бугарија. Грција, која со деценије блокираше нашата земја, сега е еден од најголемите поддржувачи на тоа. А источниот сосед бара бугарите да бидат внесени во уставот, со што тие би имале исти права со останатите побројни етнички заедници во Македонија. Она што ми беше посебна тема за разговор со господинот Мицотакис, тој сега после средбата веднаш заминува за Словенија, каде што има средба на Европската народна партија, го замолив како влијателен член и на Европската народна партија, која е доминантна политичка групација во Европската унија последниве години, и како премиер на земја членка, која би морала да го знае целиот назив на Преспанскиот договор. Тоа не е само за решавање на разликите околу името, туку и за воспоставување на стратешко партнерство меѓу Северна Македонија и Хелјанската република, дека во тој дел очекуваме од него поддршка и помош. Председателот Стево Пендаровски на неформална средба со новинарите рече дека грчкиот премиер Кириакос Мицотакис е голем пријател со францускиот председател Емануел Макрон. Па така, Пендаровски дури и фаќал врски преку Мицотакис за да ни помогне Макрон во евроинтеграциите. Европската унија и словенечкото председателство не губат надеж и не мируваат, иако е изборен период во Бугарија, туку се обидуваат на секаков можен начин да главните актери и тие од позадина што им помагаат, што им олеснуваат, да ги наречам, да ги седнат на маса и да ја завршат целата работа до крајот на годината. Најверојатно, ако воопшто се договориме со нашите пријатели од Софија, тоа би било во периодот од 21. ноември, кога завршува вториот круг на председателските избори во Република Бугарија, и се до првите 10-15 дена на декември, кога е Европскиот совет, последниот за оваа година. На неформална средба со новинарите, председателот на државата Стево Пендаровски рече дека и да се постигне било каков договор за почеток на надминување на овој спор меѓу двете држави, тоа би се објавило дури и по вториот круг од изборите во Бугарија. Вчера и американскиот председател Џо Бајден во телефонски разговор со председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен и нагласил дека процесот на проширување треба да продолжи со земјите од Западен Балкан, вклучувајќи ја и Северна Македонија. Јовица Пауновски, ТВ21, Атина, Грција.